По трет пат во Кочани започна со реализација проектот Општинско корисна работа. Овој пат даватели на услуги се пет долгорочно невработени лица. Три лица за услуги за стари и изнемоштени лица, две во градот и едно во рурална средина. Едно лице за посредување во делење на храна во Народна кујна и едно лице во посредување на делење на облека и донација во Центарот за донација. Како и претходно, проектот е поддржан од УСАИД, а времетраењето и надоместокот на давателите на услуги е непроменет. Опфаќа шестмесечно работно ангажирање, по 4 часа дневно или 20 часа неделно. Надоместокот е 6200 денари. Вообичаено, имплементацијата на проектот по трет пат е на задоволство и на изнемоштените лица и на волонтерите вклучени во него. Корисниците на услуга пред се се социјално загрозени граѓани кои што не се во состојба да си ги платат услугите, дали тоа се стари изнемоштени, дали се лица со хендикеп, дали се работи за деца од предучилишна возраст кои што не се во состојба да посетуваат градинка. Од друга страна пак, давателите на услуга се пред се долгорочно невработени, кои се водат во Агенцијата за вработување, млади невработени. Освен во Кочани, овој проект по четврти пат годинава се спроведува и во Штип.